Мераба, добродошли во нов влог. Денеска идеме во едно специфично место. Брзо ќе стигнеме. Сега идеме прво до Кукалена да земеме едно апапче. И од туе полека, полека дале. Рамазан е, така да се мучим да зборим, грло ми е сухо. Сега едно кафче многу добро би ми паднало. Водица. Али нема везе, идемо дале. Ви се јављам од успут. На сам почеток би сакав да ви кажем да имаме у току акција. Береме паре за брашно за јетими во Сирија. И уз тија имаме још една акција за ифтари во Газа, али тија одма може да ви кажем, ќе да уплатите и денеска да, на пример, нахраните 10 фамилии во Газа, една фамилија, пет фамилии, колку сакате. Кој е заинтересуван да помогне луѓе, бујрум, нека се јави, нека ми се јави, ќе ви оставим тој Инстаграм, кај што може да ме контактирате за више детали. Така да, тоа е тоа. Ено во Кукалене. И мислим да од оваа позиција најлепше се вижи цело. Ево го апапче. А ќе бидеш во влога, сакаш да бидеш во влог? Или си страмлив? Сам, сам. Страмлив е апап да биде во влог. Можда ќе упане од некој вака во кадар. Сме стигнале, али оја некој можда ни го рачуна кај издаја. Оја ти исто кај од Реал во Барселона да проеш или контра. Автосалон Алберти. Туе чека, јопа, еден занимлив лик, сега ќе најме кеде. Туе бив негде. Виж би што се дешава во метро. Аута на све страни. О, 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 е, вакво е за зипоток треба, комбичичава, што се, бе? Колибе. Колиба со точкои. Кени, зике. Чекај, џозлук да трнеме. Ево одма не пара да не собереме, да не бидеме бачилари. Не се боим, ти да не ти ништо. И, уја за двајца. Ка бицикла муа, бицикла исто двајца ми даде. Често ми е овде друштво, извини, молим те, не бере никого. Само двајца. Ево го, чему го купуеме овија. Сега за злипоток идеме со камериче. Или ќе му го купиме, или ќе му го украдеме. Само трајте да не знае. Интересантно овде што сме приметиле е овие кутије. Г класе, заш ги има волку, ка Голф двојка изгледа, јевтини се. 200. Е, дој, дој ваму да видиш. Оја, на пример, нигде на дуња не ќе ја видиш. Шо е, бе? Оја е Black Series, 1,2 милиона. Black Series. АМГ. 250 комада на дуња направени. Ги има на продаја 200? 250 комада. На продаја ги има тренутно во свет можда 10 до 15 комада. Оја ти е. А оја исто се продава? Се на продаја. Не, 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 не. Шо е ова, нема светла, бе, буразер? Вентилација, оја, ја реков светла се. А, само оја му се светличи. Не, овде има е светло. Колку кошта? 900.000. 900.000. Шо е ова Тесла Модел Икс? А, за четворица е. Управо тестираме камера, да видиме ка ќе изгледа во влог. А ќе биде добра. Мада, ја квалитет има овие зике. Ево, вака изгледа. Селам алейкум. Али мало рука ќе мора да далечим појче. Со овие сум навикнав, као што да го фатим GoPro, оно снима супер. Али ова е јако добро, јако добро ќе изгледа. Мајке ми, предобро. Купуваме ваква камерица, снимаме влогови. Ќе не носиш на ифтар? Ке што сакате, бирајте. Зар е проблем, брат, за тебе? Каква ми именуеш теме некако, каква ми именуе теме, камо сум спомнал. Ево, ја ќе платим, ти не носи само. Ево, имаме овде клуч од Тие, брат, стај го таму, ќе ми треба да пробам. Puro Sangue. Ferrari Purosangue. Поле клуч, ка упалеч. Ево го Зека снима. Туе, ка си горе, ка се вика? А. Purosangue. Шо имина со овие, бе? Зашто не е, на пример, Голф четворка? Мислим, лесно запамтено е, практично, може да наставиш петица, шестица, до осмица. Фура сангла. Не пура, него пуро. Пуро сангва. Сангва. Сега и радиме овие, после радиме овие. Исто некој Ферара. А? Мирош, ај тесно. После црна, не? Црна на кутијче. Ево интериер. Овде шо е екран, а? Овде double touch screen display, ту е PUBG, може да играте, може да гледате цртани, може да гледате влогови моје. Тие најубаво би било. Гледајте моје влогови. И мрежа, каза кокошки. Ваке во петарник сме ставале мрежи. Кокошки, кокошки да не бе. Шо ти е, бе, човече, петарник ваков сум имал. Без кончево, да, Волво. Без кончево. Во петарник оградено ваке. Да кокошки да не бегае, низ плевна да не летае, разбираш? Јер крава шуга може да фати. Да видиме кутијава каква е. Исто ваке нашарено ми се отвора, ефенџи. А, камо да види? А, добро се види. Вала добро се види овија џипчево. Би могол ја вакво едно да купим. Не знам да ја прашам, а че во мене е зашарано. Би могли, во вакво би могли да се вазиме. Не знам какво е за зима, на фрля, би сме избијале во зипоток. И со шарано ја без гајле избијам. Овие, ако ми заглавуе, ја шо че ми го. Ако треба синџири да му ставам, не ми треба ни ауто, че идем пешки. Шарано не му ставам никад. Добро ауто. Зике не вози мало. Сними нешто, а ми се исклучи камера. А ти треба батерија? Не, него само екран се исклучи. Ево, апа ме вика да направиме видео од некој ауто. Да видиме шо ауто е. А? Ајде. И шо е, колиба? А, хто шо мири? А, брат. О, ова е за мене, еј. Open, open. Open, а? Open door, yes. Yeah, oh. Лукс, мега, мега лукс. А, ходник. Ка ходник. Автоматик. А? Супер. О, ручна има. Edhe ulëse për maskë, që? И, Passenger. Уно шоки, ајде. Ти има надеж за двајца место. Ова е боле од другите. Џашни. 6000 евра. Зике, едно ауто што сме видели. Ов, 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 ов. Лудница. Лудница, јас сум се одушевил. Повеќе место од овие има. За тројца. Ифтар ни е во 5:52. Сега е саат 3:16. Имаме још доста. Ќе прое валјда време. Ме почна да ме притиска мало Рамазанец. Добро, Зике. Добро, Зике! Не ме нервирај. Видео веројатно ќе ви го објавим преку ноќ. Ако гледате утре, не замерите што гледате ке јадеме ифтар, на пример, кад ќе јадеме. Интересантно што сме приметиле, ево, на пример, ламарина. Иста ка шо знам, не е нешто посебно скупа да би било ауто посебно скупо. Шо е? Титаниум овие. Ова ако е титаниум, јас сум господин, пријател. Ова е ламарина, ќе чуе, по тринчене чуеш шо е шо. Ова е метал. Ова е ламарина, пластика. Ова е интересантно. Ова е карбон фајбер. По тринчене се чуе. Она титаниум овде. Она титаниум. Гледајте наопако ауто, еј. Напред гепек му е. Чекај, кај се отвора се ови. А, ево едно кукиче. Гепек. Да го затворим. Зека, не се затвора, зека. Полек вака, рука ќе ми фати. Е. Да видиме. Ево овде леп детал. И то добар детал е што е, не е само напишано, него е прав знак. Прошли пут сме радиле со Ламборџини, денеска радиме со Ферари. Кај што сме наставиле, ќе дојдеме до трактори. Ево сум сенав, зека се лути, одма се кара. Чекаме веќе ифтар, ево има уште сат и 40 минута, још мало, још мало, ево ги почнаме да се бројат минути. Значи, сат и 40, то му дојде 100 минута, веќе панало на 99, па ќе биде 98, 97. Још 60 минута до ифтар, још 60, се сманува све мање и мање. Фирма, значи, милионске цифре, ги смета ауто му и од 1500 евра. Еден чуек со 1500 евра ауто ќе те блокируе. Не може да функционишеш, бато, не може, ја дур не го померим. Али ево, сега ќе ми го померим. Ипак сум ја добар чуек. Ево и овде стигнала роба. Стигол шлепер, ба, шлепер! Што стигнало, баш ме занима. Ауди, Ауди, Порше, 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 Порше. Сме снимиле мало со дрон, шлепер дошов, али ладно е многу. Вонутра е вручо, сега ќе се фукнеме вонутра. Мало ќе ви кажем аута што има е. BMW, BMW. Ова е Мерцедес, тија што подрипуе. Ова е Мерцедес, не знам кој е. Ова е BMW исто X некој, не знам. Још еден BMW X некој. BMW X некој, Range Rover, Мерцедес. Ова е не подрипуе. Порше. Не знам кој. Кој ги знае, нека пишува во коментари шо аута се. Мислам, информативно радиме. Мене не ме занима баш ништо. Афалтербах. Шо е ова сега? Јас сум знав да има Мерцедес AMG, шо е Афалтербах? Майбах сум знав да има, али Афалтербах шо е? V8 битурбо е перформанси. 32 Порше, ево, ја ги знам, овие се. Порше, генијално, 911. Форд. А со, да видим, одзеđе што ги пише. 911, Майбах. Е-класа, Макларен, Мерцедес, GT 63, Ферара, Мерцедес, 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 Ферара. Ферара. Ферара, Мерцедес, Мерцедес. Ферара. Тија тати. Да чуе. Сега поламете. Како леп звук. Неверојатно. А зижна траска таки. Многу е бело овие, се избарџуе, да, знаеш, замисли влизаш од граѓевина, од работа во него и ломче се направи со прлевалишта и... Ова е за луѓе што не радат, за нерадници. Мене искрено најинтересантни аутче до сега ми е оваа Броџаново. Пристало. Броџана боја примамлива е за ауто. 17:23, за 23, 4, 5 минута ни е, за 40 минута, за 30, колку е ифтар. Е, сега ја морам да идем да резервишем за нас за ифтар, али ќе час слезем ја овде. Ха, ќе рипне Бени овде. Па ќе се кружим околу. Мора остави ја да се заврти. Па не ме занима за сигурно. Идем да јадем, бе, ифтар да пазарим. Резервација, бош, ќе бомбардуем нешто. О, тија, оја, потпишује, не папи. Што е оја, бе, луѓе, бе? Сега ќе да се вратим, овде сум рипав, ево, овде. Сега треба околу да се вртим. Ево хурмице, овде се, не знам ни шо е, сиренце, палачинкице, водице. А нема супа, нема ништо. Не, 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 има, има, без супа ја не наручувам, пријател. Мора чорба да буде. Стигнала чорбица, лебец ги сме натрошиле, нашински леп и чорба да биде. Велики поздрав за све, ево ја да се јавим во блок. За 5 сата. Сме завршиле со работа. Ова е највеќи NPC после ового, како вика. Чода. Не може да ви опишам оваа среќа. Не може да ви опишам, мајка. Добро, бе, Пенко, Боже, чим биле случаи на си држа. Еј, ка држим 17 дена, пријател. Али како, Лазар, не ќе да дуе, брат, вели болен сум, на температура. Па ка ќе го, шо ти рече, ме извини, не ќе да дуе. Значи никад, брат. Ево, џигарица, чај турски. Чекај прво да ти ги изедитуе. Баклавиче да снимиме, ево го баклавиче. Црвец, црвец. Да го пробаме. Ова врело, сега го пекле, изгледа. Никак. Добро баклавиче. Мислим, солидно. Не може да се пореди со Зијаџо што прави во Драгаш. Си хулав. Тоа е баклава, пријател. Ево сме на каве, пребацуваме материјал. Овде мало задимено е, али што да работа, пушачка зона е тија. Тија би било тија од овогува влог. Утре веројатно снимаме нов влог. Имаме обележавање Дана Чанакале. Така да веројатно ќе снимаме влог, најверојатние. За утре имаме една емисија, снимаме со едного хоџа, рамазански програм, така да пратите не. Ево, сме заглавиле. Сега чекаме дежурна служба да дое, да би ни донесле ланци, јер немаме ланци. Да ставиме ланци, па да идеме дале. Ако можеме. Снег наврнав, дур сме ошле во Приштина, дур сме се вратиле, снег, јен шидет панав. Сега ќе ставаме ланци, ќе ви снимам кога се ставаја ланци. Ево га, стигнала служба после пола сат. И кој? Наравно, Шаран. Hello! Дајте синџира! Кога ќе ви дое синџир во руки, ќе го издвоите, ќе го расправите. Ова е полурасправен синџир. Режиме. Оја, овде се претеруе. Така. Овие овде. Овај синџир е спремен за монтирање. Ајде. Сега, правило број 1. Овие треба да се претера оздо. Само синџиров игра, не е оригинал. А се види убаво. Тамам. Сега вамо ќе го фатиме. Руке бс што ќе бидет е небитно. Битно е да се стават синџири. Чим извадите овогува крај, црвенка. Овде ќе го зајачите, да не избега. Можете и со нога да го газите. Овде ќе закачуваме кука. Жг. Ќе ми кука на контра. Руке ќе де бс, тој иначе видите. Ево га. Овие се закачува овде. Так. Сега, пошто е натетик, ќе го гурнеме кај што му треба. Сега е синџир делимично поставен. Сега закачуваме овие. Само, окей. Само овој синџир мало поголем е, не е за оваа точка. Не, тамам е, само малку го врати назад. Сега низ гајка. Жг. Ќе остане, не е проблем. Кога ќе се помери ауто, ќе го стегнеме. Синџир е стегнат. Следеќ. Браво, Бенџи. Тоа е тоа, чекај, видиме, да кажеме луѓе кај изгледа. Правилно врзан синџир. Ако почне да ви чука синџир, значи се окинав. Нежно, со газ нежно, ќе ги искинете. Сум ги оставив, отиде ја дома. Со синџири не више од друга брзина. Јер може да се искинет. На шлајфуене ланци се кинет, знаете. Сега сме ја затегнале, сега се топ. Сега ќе ви снимим најгора делница во која може да се заглави. Ајде, бисмилла. Свакоја работа со бисмилла га работајте. Овде, бога ми, баје ги снежици. Не е за бацање. сме избиле, да видиме оние ќе избијат. Мада шарани доста повисок, мислим да Ауди закачува сега цело време оздола снег гребе, али шарани, шарани џип. Ево сме на улаз во Злипото, туј е Хоџина штала. Не знам, а га знате песмица: Хоџа Газмен има фарму, ија, ија, јој. И на фарми 200 крава, ија, ија, јој. Тие детечки тие што се, кај успиваја деца тие пуште. Кај нас таква песмица се слуша. Да видиме шарана што ќе работа. Рушена не ради, таки седи ауто. Ке дај, а ќе тргинаме синџири. What's going on? А? А ќе тргинаме синџири. Или да терам дома? Ево, иди дома, па ќе ги Ај, добро. Ај, тунк. Идем дома, па синџири, ако ми ги треба, ќе ги тргнем. Тие би било тие од овогова влог. Ако ви се свиѓа, а сигурно ќе ви се свиѓа, лајкујте, субскрајбујте се на канал и ќе се гледаме во следеќи влог. Со здравје.